Според најновите податоци на Меѓуопштинскиот центар за социјална работа од Струмица, бројот на корисниците на социјална парична помош е намален. Годинава евидентирани се 760 корисници, а додека минатата година околу 1200 лица користиле социјална помош. Ова значи дека бројот на корисниците на социјална парична помош е намален за околу 30% во однос на претходната година. Од Центарот за социјална работа велат дека намалувањето е резултат на повеќе причини. Во текот на 2015 година, со обновата на документите за социјална парична помош, исто така можам да кажам дека 760 лица се вкупно корисници на социјална парична помош. Имаме намалување негде за 30% во однос на претходната година, а кое пред се се должи на активните мерки за вработување кои се спроведуваат од владата преку Агенцијата за вработување во Струмица. Исто така дел од нив го изгубија правото по основ на тоа дека не се пријавуваат редовно во Агенцијата за вработување како активни баратели на работа, а дел од нив го изгубија и правото по основ на остварени приходи преку своите трансакциски сметки. Таму каде што ќе се утврдат неправилности, односно поинаква состојба од таа што ја прикажал корисникот, се укинува социјалната помош. Секоја година се прави редовно обновување на документацијата за сите корисници на социјална парична помош. Оние семејства корисници кои нема да се јават во Центарот за социјална работа и нема да ја обноват документацијата, таа ќе им биде укината.